Секоја година за православниот празник Прочка, Струмица станува епицентар за добра забава и место за уживање во уникатна традиција. Тоа што денес представува Струмичкиот карневал е резултат на многу потрошена енергија и време низ децениите. Па затоа и беше големо изненадување кога годинава, токму на денот на главниот настан, градоначалникот Костадин Костадинов обзнани дека организацијскиот одбор на карневалот ќе биде сменет, а во него членуваа луѓе со стаж и од 35 години, како председателот Александар Цицимов. Нашиот карневал е составен дел на нашиот идентитет и никој, ама баш никој нема право да го чепка, разурнува или да прави груби обиди за партизација. За разрешување на членови во организациониот одбор на Струмичкиот карневал. Формално одлуката беше донесена 2 недели по завршувањето на карневалот, на редовна седница на Советот. На расправата се слуша тезата дека причината за разрешувањето на одборот било тоа што за принц бил избран Митко Дрвошанов, поранешен советник од ВМРО ДПМНЕ, но и еден од можните кандидати за градоначалник на локалните избори на есен. За жал оваа година се соочивме со обвинување за партизација. Па сакам да го прашам градоначалникот, за каква партизација зборува кога сте 20 години на власт? Бевте задоволни и не беше партизација кога за принц и принцеза се избра маската на луѓето на кои сте вие кум. Ке се сетите секако пред 2 години за која маска ви зборувам. Писмена изјава до Советот даде и разрешениот председател, кој бил на чело на одборот 35 години. Ја прочита шефот на Струмичкиот совет. За жал, наместо универзална радост, настанот беше засенат од јавна осуда на одборот за организацијата на Струмичкиот карневал дека го уназадува и партизира истиот со најава за негово разрешување. Сепак убеден сум дека сите вие добро знаат дека вистинската причина е несоодветниот избор на принц и принцеза на карнавалот, зашто најдобар доказ е бурната реакција по изборот и непримерното насување на поединци попратени со навреди и закани кон член на одборот. Одборот беше разрешен од страна на мнозинството кое го има СДСМ. Месец и половина од настанот, кога за многумина темата падна во заборав, ја посетивме Струмица трагајки по одговори. Која е вистинската причина за разрешувањето на одборот? Првата адреса на која се обративме беше градоначалникот, од кого и дојде иницијативата за смена. На прашањето зошто одлуката ја донесе и соопшти токму пред главната вечер на карневалот и дали има вистина во обвинувањата дека одлуката е донесена поради изборот на овогодинешниот принц, Костадинов одговори. Сите здрави одлуки се уште подобри во доколку го погодиме и моментот на носење на одлуката. Моментот за разрешување на членови на карнавалски одбор и менување на пристап, кога ако не за време на карнавалот. Така да сметам дека и моментот го погодивме и одлуката е поддржана од огромно мнозинство на струмичани. Во однос на обвинувањата кои ги упати дека имало обиди за политизација на Струмичкиот карневал, Костадинов вели дека имал индиции од е направен обид да се политизираат одредени одлуки, и тоа и од одборот, и од дел од учесниците. Може би и од едната и од другата страна имаше некаква комуникација и обиди за политизација. Тоа се сомнежи кои што не смееме да дозволиме на штета на повеќе вековното струмичко чудо, Струмичкиот карневал, да не се случуваат такви појави. Дента кога бевме присутни во Струмица, во домот на армијата се одржуваше редовната 50-та седница на Советот на општината. Се обидовме да добиеме став од советничката група на ВМРО ДПМНЕ, но бевме одбиени. Не беше одговорот на Елена Достинова, која беше една од најактивните во критиките минатиот месец и која самата била членка на разрешениот одбор. Исто постапи и координаторот на советничката група. За разлика од нив, за разговор беа расположени советниците од владеачкиот СДСМ. Пред се председателот на Советот, кој за разлика од градоначалникот, различно гледа на настаните од денот. И сметав дека Цицимов и другите во карневалскиот одбор членови не заслужива така преку ноќ ние да ги разрешиме и требаше малку со поладна глава. Да,
седнеме и да видиме што е работата. Даскаловски вели отивина имајќи и двете страни, бидејќи е точно дека годинава имало помал број карневалски групи и оти се добива впечаток дека одборот недоволно се ангажирал за организација на карневалот, но дециден е и дека политиката треба да ги тргне рацете од манифестацијата. Овде не треба да има никаква политика. Значи, политиката треба да се тргне на страна. И јас не гледам дека имало некој политика. Да, така дали случајно, дали не, поранешен советник од ВМРО, ДПМН и изберен за принцеза. Не знам, не сум бил таму и не можам да судам. Единствено членовите кои беа разрешени, а кои се охрабри да зборува, беше Александар Ненчев, кој воедно е координатор на советничката група на СДСМ. Не сакаше директно да одговори на прашањето кој и како се обидел да го политизира карневалот, туку рече дека навистина дошло време да се направат промени во одборот. Да дадеме можност на новиот одбор, кој што се надевам ќе биде во скоро време доставено како јавна објава да биде избран, да се конкурираат по однос на јавна објава со, предпоставам, некоја соодветна изготвена нивна програма за учество и каде што би сакал, еве лично јас, да се ограничи времето на членување во тој карнавалски одбор, дали на 4 или на 8 години, дека знаеме многуто време, многуто седење на исто столче, малку и не така спласнува во активноста. Дека е потребна смена се согласни и струмичани, при тоа изразувајќи пофалби за досегашната работа на председателот. Нека има новитети, има помлади, ќе дојдат може нешто, ќе внесат нешто посвежо, подобро. Така да сум за промени. А, например, човеко, знам отай скромен човек, добар човек, но како е, што е работа? Ама никој што не е вечно. Можда е време, задоволително си ја вршеше работата многу добро. Поплак од него нема, лично го познавам човеко и немаш никаква поплака. Он си ја вршеше работа тачно, јасно и гласно. Политика од се треба да се тргне политика. Друго ништо немам што да кажам. Без постоечко тело, сите активности, како и соработки со карневалите од странство се ставени на пауза. Така ќе биде до изборот на нов одбор, кој според градоначалникот ќе биде потранспарентен и отворен за секој кој има што да понуди. Во процес кој ќе биде вклучено и искуството на досегашниот одбор. Промените, да, се случуваат токму сега, после карнавалот, односно за време на карнавалот, за да ја пуштиме пораката дека сите ние сме решени да го подобриме струмичкиот карнавал. И токму заради тие ставови за одредени луѓе кои што велат дека токму тие луѓе се најголемите виновници за афирмација, баш од тие причини им овозможуваме повторно нивното искуство да го споделат со нас, помладите. А промени, да, промени се здрави да се случуваат и промени мора да има.